Да, ми имаат понудено. Како оди, еве, бидејќи претпоставувам за јавноста не е можеби познато, како оди процесот, не знам, јас сум во притвор, сакам да излезам од притвор, Вилма Русковска ме стави во притвор, јас имам пари, моќен сум во државата, можам да платам висока сума, како одат тие преговори? Вака, значи, за тоа е, знаеш, што се сеќавам, беше поодамна и брат му ми беше во притвор. Овој стапил во контакт со постариот син на сестра ми и со сопругата негова. И овие дојдоа да ми пренесат колку пари ми нуди. И тоа беа негде можда мај, јуни, но и плус да ми плати одмор каде сакам, да го пуштам брат му од притвор. Јас се изнервирав, тоа што еден криминалец мисли дека мене може да ме купи. Кога си отидоа внук ми и снаха ми, веднаш му се јавив на тогаш шеф што ми беше, Јован Илиевски, и го известив. И после следниот ден кога се видовме на работа, викам: „Бе, Јуве, викам, јас синоќа згрешив.“ „Зошто згреши?“ „Па, викам, требаше да кажам дека прифаќам.“ И сега Јове се збуни и вика: „И?“ „Па, викам, и него ќе го затворев, па со брат му друштво ќе си правеа.“ Ќе беа на исто место, немаше да бидат Викам, разделени. Со брат му исто, викам, друштво ќе си правеа. И така, имало.